Σε κακιά ο Τσάνας. Τι άντυπε. Όλοι μας το πτύο. Πολύ με με. Πάση μας. Βέβαια. Niste malo zaselili z gajde. Marcio, vlezi mu! Ajde, Mićo, samo gol boj! Marcio, nemaš igrač, nikoj tuka! Bravo, Alexi, bravo! Ej!
Шутија на претопка. Ало бе, шутија! Дедо бе, па кај си ти до сега бе? Играј! Армински зорто се трк! Мачи! Врска! Пас назад! Не омпрја! Житеш и на... Трк мърче, помагай напред! Иво прими! Иво прети играч! Поврата! Прети играч, Лео! Влажески! Ајде, Лео! Ајде, Лео! Ајде, ти го напред, Марковски, прзо! Прими, азам си! Брати, ја поврат! Да, стена! Бије! Пас! Пас! Заврши, бе! Стигнем! Prema nazad, prema nazad. Evo lijevom strana. Prijem. Prijem sam ti. Pak lijevom. Pak lijevom. Dobro. Bravo. Уште малце поназад. Одиле. Заврши. Браво, Мичо, браво. А бе, ти си студио, праша ги ти ни бе, бе, бе. Не да знаеме дали ги враќаат или не ги враќаат. Играјо, играјо. Мирно, мирно. Салса, друга страна. Одвори, Лео. Заврши! Браво, де! Браво, браво! Хајде! Хајде на место! Константин! Играј! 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 Ајде место, Алек, надличен си, работи со нозе. Алек, на средина. Лео. Лео, десно, Лео. Десно, Лео. Браво! Ајде! Лео, но изведи, Лео! Микел пред пол! Работи, работи, работи!
ti, Mićo! Bravo, Mićo! Bravo, Petre! Дави свири, преста свираше за глупости, види го. Браво! Браво, Кино, Сефо! Иван! Облечи се. Як да се облечи? Константин! Иди! Твоя лео, твоя лео! Ваше марч изведи! Ајде кој! Добро! Позади! Парче подесно оди, подесно. Она моли. Данило лево реке сели. Е, тука. Марко, десно оди на играчо. Марко, ти изгледа, Марко, страх. Лука! Лука! Дай ми го тигра! Изпация! Трък върче! Абе, промарши го, Бълманът, бе! Води още, още. Марчо, оди по-напред. Още оди напред. Оди по средина, Марчо. Средина, е чудината. А, все. Носи, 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 носи! Закай! Лези му, Марчо. Брга, Лео. Бърха, Лео. Бърха. Бърха, играч, Марчо.